21. век во Република Македонија е урната правната држава. Луѓето чии усти беа полни со демократија секој ден истата ја уриваат. Денеска во Македонија, држава која се наоѓа на европско тло, во 2017 година се урива правниот систем, правото се злоупотребува за политички прогон. Тука сме да им порачаме на оние кои што неправедно се внатре дека може да ги чујат македонските песни со кои што израснале. Тука сме да им порачаме дека не се заборавени. Тука сме да им порачаме дека надвор има многу, многу, многу луѓе кои што ги чекаат пред се и над се нивните семејства.